mi se nabrale 70 mladih momčinja na Kumicka na ravnina. Što pesma ste fatile? Em Komicka. Komicka daskale, Komicka. Em Komicka daskale, em umala. More, ne. Mesto da zboruvaš toliko, raščepkaj go malko pojiće ognot, zašto gledamo ono ne ti je dobro stopeno. Ne, skrši daskale. Što ubavo si lepo zapjeva. More, duvaj i čuvaj si go ištavot za od ponedeljnik. A zašto od ponedeljnik daskali? I utre možemo da работиме, što дека je недел. Утре е Илинден. Тоа е голем празник. А пак може да имам и некоја друга работа. Што работа ме daskali? Кога ќе ми кажат Миту, тога ќе ти кажам. Не знам. Дај ми го големиот чекан. Стоянки, еден мал подарок за те. Зошто? Така. Ти Милена имаш ум? А зашто ма Стојанке? Па нели дуќанот е отворен за секого? За секога, ма не за тебе. Ако дојде татко ми? Па што ако нека дојде? Денес или утре тој ќе знае. Тој веќе знае. И што вели? Што вели? Знаеш што може да мисли татко? Знам. А ти? Јас те молам да си одиш. Веднаш. Едеме, мамо! Ајде, мило, оди си. Како се вика? Димо, се вика Димо. Те бара за да си го плати борчот и да купи сол. Сол, Ето. А пазарчиите денеска го крена сиот дуќан. Кушулај, што е ова работа? Селаните никогаш вака не купувале. Се крена, се однесо, а зимата далеку каде? За нас подобро мори нека носат. Е, уште ли да чекам? Колко го гледам, мојот пријател Димо да сум. Добар ден, Повели мајстор Димо. Повели. Повели мајстор Димо. Машала. Машала. Сега си дошол. Ем порано, ем поправено од лани. Се чини работата ти била убава и пазувата ти е топла. Придај Господи и се радувам. Срамота! Арам да ви е! Оставете ја жената!
Ама тутум, Елбасрански, само за меракли и приятели како тебе. Ja ovdje čovjek! Ne možem da stignem da zapišam! Ostavi njih ljudje namjera da rabota! Sanduk! Куќата на Андро е бастисуваат. Ме изфрлаат по куќнината. Тимо, сам си е крив. Еве веќе втора година како не ја плаќа вергијата. А царот чека од нас да го храни аскерот, да се грижи за целата царщина што се родни. А царот, зашто не ни даде работа, Вестрико Кушов? Та да има со што да ја платиме вергијата. Да има и за него, и за нас. Јас во туѓо тенџере не брцам, Димо. Си ја гледам својата работичка. Пуште ме! Пуште тука ти гледам! Чао! Стой! Бахме! Не царе си! Чао! Не тръжете! Срамота! Арам да ви е! Како не ви е срам на жена и деца, рака кревате! Ќе не заколам сите, бре, домус! Чуш, бре, свино! Свири се! Шо чекате, бре, вие сежи? Хајде, стигте дома! Ќе му кажам на мудро ефенди, на сите да ви тури по една джеза од 100 гроша, па ќе ви дојде умот. Како да ни е прв пат джеза да плаќаме? За ништо не ограбувате и не тепате. Ему! Арам да ви е! Срамота! Ставре, жими Аллах! Има да те закачим на ченгил и да ти дерим! Сулейман Ефенди, почна. Што почна Брезенил Ефенди? Заптите и народот се испотепа. Браќа и помош ќе не надвијат. Праќа една десетина. Работата ич не е арна. Ѓавурите ке го креваат бајракот. Ајо насана. Денес сутре, кога ке го соберат беричетот, ете ти ѓурулки. Што треба јас да сторам, Ајредин Ефенди? Уште на саатот ти ги збереш сите царски луѓе овде кај тебе. Аха. Ким го прочиташ писмото, а сетне јас ке кажам што треба да се прави. Пеки, Ајредин Ефенди, а мудрот да го викнам и него. Јок, џанам, ова си е друга работа. Горен ја, Ефенди. Викни ги Сулейман, Джемел и Зенил. Пеки ја, Ефенди. Веднаш. Пеки ја, Ефенди.